Средното општинско училиште „Ванчо Прке“ Виница ја побара поддршката од Советот за добивање европски пари од ИПА фондовите за прекугранична соработка, за да ја зголеми енергетската ефикасност на училишните згради, со кои би добиле повеќе бенефиции, а пред се намалена потрошувачка на електрична енергија за 60%. Овој проект е во рамките на европските проекти ИПА фондови за прекогранична соработка. Целта на проектот е зголемување на енергетската ефикасност на училишните згради. СОУ „Ванчо Прке“ е носител на проектот, партнер е Основно училиште „Нофет Рилски“, Бел Камен, општина Јакоруда. И вкупниот буџет на проектот е негде околу 368.000 евра, кое што нашето училиште треба да добие околу 180.000, 790.000 евра. Со овој проект, значи, имаме, тоа се три проекти кои што се изработени со целокупна техничка документација и се со соработка со училиштето од општина Јакоруда, значи, село Бел Камен, „Нофет Рилски“, со консултантска помош на бугарска компанија. На деветата редовна седница со мнозинска поддршка од Советот беше изгласан и новиот состав на Локалниот совет за превенција, кој треба да заседава и да решава проблеми кои ги иницираат граѓаните, а крајна цел е подобрување на јавната безбедност на подрачјето на општината. И конечно, 13 советници ја поддржа и програмата за работа на Комисијата за еднакви можности на жените и мажите за 2018 година, а акциониот план по кој ќе работи комисијата во општината ќе се изготви во септември.